Ова позади мене, слично како и Глобал, е жив сведок на криминалот на Зоран Заев. Класично изигрување на законите. Наместо заштитник на средната класа, Зоран Заев е измамник кој печели на грбот на мерките наменети за средната класа. Ова е срам пример за тоа како Заев ја користи секоја прилика да го изигра законот и овозможи енормно богатење за сметка на незаконското постапување. Го повикувам Зоран Заев јавно да си поднесе оставка. Зоран Заев е до гуша во криминалот.